Пет ново заразени со ковид-19 од Кочани се регистрирани во изминативе 24 часа. Од Министерството за здравство соопштија дека се направени 1627 тестирања, од кои се регистрирани 139 нови случаи на ковид-19. И тоа од Скопје 30, Куманово 20, Дебар 2, Штип 15, Прилеп 1, Тетово 6, Струга 8, Битола 2, Охрид 3, Кавадарци 8, Гостивар 19, Гевгелија 2, Струмица 2, Кочани 5, Демир Хисар 2, Македонски Брод 3, Берово 1, Делчево 1, Свети Николе 6 и Кичево 4. Починато е едно лице од Охрид. Денеска Институтот за јавно здравје регистрираше 239 оздравени пациенти, од кои тројца се од Кочани. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашава земја од почетокот на епидемијата изнесува 12.217. Бројката на оздравени пациенти 8487, починати се 530, а во моментов бројот на активни случаи во земјава изнесува 3200.